Вчера околу 22 часот и 30 минути на паркинг на бензинска пумпа во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода двајца 20-годишници, затоа што при нивен преглед била пронајдена марихуана. Двајцата се задржани во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот и против нив ќе следуваат поднесоци. Ноќеска околу 1 часот и 45 минути на улица Караорман во Тетово, полициски службеници лишиле од слобода тетовци на 20 и 25 годишна возраст, затоа што при нивен преглед исто така им била пронајдена марихуана и на нив ќе им се изготват соодветни поднесоци. Вчера околу 20 часот и 20 минути во Гостивар пак, полициски службеници од Одделението за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 50 и 57 годишник од гостиварското село Ѓурѓевиште, поради сомнение за нивна инволвираност во насилство пријавено на 9 јуни годинава од 33 годишен жител на истото село, а што се случило на улица Панче Поповски во Гостивар. Двајцата се задржани во полициската станица Гостивар за расчистување и документирање на случајот. Вчера исто така во 16 часот, 20 годишник од Горно Седларце во СВР Тетово пријавил дека претходниот ден околу 19 часот на улица Благоја Тоска во Тетово физички бил нападнат од тројца полициски службеници кои потоа го внеле во возило и по кусо време му дозволиле да замине. За настанот е известен Секторот за внатрешна контрола, професионални стандарди и полициски истраги и се работи на расчистување и документирање на случајот. Сообраќајна несреќа во која патничко возило управувано од 50 годишник од Тетовско Нераште удрило во 25 годишна жителка на Тетовска Палатица се случила вчера во 13 часот и 30 минути на крстосницата на улиците Илинденска и Маршал Тито во Тетово. Во несреќата таа се здобила со тешки телесни повреди, констатирани во Тетовската клиничка болница, каде била пренесена за укажување на лекарска помош. Увид извршила екипа од СВР Тетово. Вчера пак околу 22 часот и 30 минути на регионалниот пат Тетово Пирок, непознато патничко возило удрило во велосипед, управуван од 13 годишник од Голема Речица. Повредениот велосипедист е пренесен во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош, каде му биле констатирани тешки телесни повреди. На местото на несреќата увид извршила екипа од СВР Тетово.